почитувани присутни, почитувани студенти, добро дојдовте на денешната дебата на теза позитивните и негативните страни на мигрантската криза. Денешната дебата се одвива во рамките на предмета социологија на право под менторство на доцент доктор Страшко Стојански. Како афирмативци кои што ќе ја бранат и ќе ја застапуваат денешната теза се Сајне Саздова, Мануела Велкова и Ивана Коцова, додека во негативниот тим се Љупка Спирова, Александра Драйкова и Трај Часов. Денешните дебатери денес пред вас ќе зборуваат за позитивните и негативните страни и ќе имате можност да слушате најразлични мислења кои што се однесуваат по однос на самата теза. Пред да започнеме самата дебата, накратко би сакала да ви ги објаснам правилата. Имено во секој имаме два тима, по двата тима говорат по тројца говорници. Времето на говорење е најмногу до 7 минути, со тоа што додека зборува еден говорник, дебатерите со противниот тим ќе имаат право да постават прашање или одредена реплика во однос на говорењето. Најпрво дебатата ќе ја отвори Сања Саздова со нејзиниот говор од 7 минути. Повели Сања. Здраво на сите. Најдобро на моите колеги и на професорот доктор Страшко. Јас како дел од афирмативниот тим, најдобро ги зборувам и ги дадам еден повет во однос на нашата тема. Тоа е бегалската криза, денеска е многу актуелна и верувам дека сите слушате за неа. Јас ги зборувам за една од главните причини, но не е единствена. Најпрво тоа е војната, односно бунтот во Сирија, кој што се случува, тој всушност започува на 15 март 2011 година и се случува помеѓу две спротивставени страни, тоа е опозицијата и власта во Сирија. Најглавно е тоа што овде имаме, оваа војна почнува на тој начин што имаме повеќе демонстрации во неколку градови во Сирија, а потоа овие демонстрации преминуваат и во конфликти, а во 2012 година тоа поминува војна, граѓанска војна. Во Сирија оваа омраза која што постои помеѓу демонстрациите е долга околу 1500 години и тоа помеѓу сунитите и шиитите, кои што се две демонстрации помеѓу муслиманите. Нивната омраза започнува тоа што кога умира пророкот Мухамед и тие се имаат различни спротставени мислења во однос на тоа кој треба да го наследи калифот во исламската држава. Сепак и едната и другата страна не можеме да ги оправдаме затоа што тие имаат голем број на војни, направено голем број на војни злосторства, а истовремено и вршат тортура врз затворениците, а и цивилите ги користат како жив штит. Во оваа војна бројката на смртност во почетокот била минимална, но сепак во 2015 година војнари тој број значително се зголемува и тоа речиси до 300.000 жртви. Оваа бројка е застрашувачка без разлика кои се причините, па поради тоа се поставува прашањето зошто тие луѓе да останат таму и зошто да живеат во такви услови кога би можеле да побараат подобар живот и подобра иднина во друга земја. Истото можеме да го поставиме и на самите нас, што ќе се случи доколку ние се најдеме на нивни места, доколку кај нас има граѓанска војна, доколку кај нас има немири, дали ќе останеме тука или сепак ќе бараме спас по другите земји. Сања, јас овде ќе морам да те прекинам, бидејќи ние од тим на тим повар право на реплика. Почитувани колешки, јас би сакала да ви поставам едно прашање. Зошто овие економски мигранти не одат во Саудиска Арабија, во Катар, во земји каде што имаат ист менталитет, во земји кои што може да ја помогна, кои што се стабилни земји? Накрво, бидејќи тие земји не ги прифаќаат, тие морат да бараат помош во другите економски земји. Например, како што е Германија, таа има подобри социјални и економски услови за разлика од Саудиска Арабија. Исто така, сакам да кажам дека во овој период, за време на војната, околу 7 милиони граѓани кои што живеат во Сирија беа иселени во различни земји, дали тоа ќе биде Турција, дали тоа ќе биде Египет, Јордан и други земји, додека пак милиони се останати да живеат во тешки услови. Значи, тие услови таму не им возможуваат ништо, тие немаат ниту дом, немаат ниту храна, немаат ни чиста вода за пиење. Зошто тие да останат таму? Единствената слика од оваа војна е тоа што имаме бомбашки напади, постојано убиства, постојано малтретирање без разлика дали тоа ќе бидат деца, жени или мажи. Па и спасена војна состојба каде што кризата веќе нема зацема преголеми размери и нема
Не, веќе не се гледа на човечкиот живот како на како што се гледа на нас. Значи тие се сметаат како обични предмети и се убивани секојдневно во огромна бројка. Денес ние си да слушам дека преку медиумите добиваме најразлични информации дека тие вршат и ги силуваат голем број на жени на границите, ги уништуваат заштитните зидови, уште како не лоши зборови за мигрантите. Да, ние тоа не го споруваме дека помеѓу нив има луѓе кои што може би имаат не многу добри намери, но сепак не можеме да правиме дискриминација врз целото население, бидејќи тие луѓе не може, и како во Македонија, така и во другите земји имаме нели луѓе индивидуалци кои што можеме да ги речеме дека се убици, дека се крадци, но не можеме да правиме дискриминација за целото население, бидејќи не секој е убиец, не секој е крадец. Па поради тоа не правиме дискриминација и сите си доживаат своите права. За разлика од тоа пак, овде мигрантите се постојано се врши дискриминација дека тие сите се терористи да ќе донесат некоја си универзално зло. Но сепак ние не се служуваме со тоа, бидејќи мислиме дека треба да ѝ се помагаат на мигрантите. Освен тоа, во однос на заштитата имаме меѓународни институции, како меѓународни, така и регионални и национални институции, кои што се стремат да ги подобрат условите за бегалците и нивниот прием во земјите. Токму, исто така можеме да забележиме дека веќе голем број на земји, европски земји, како што е Германија, и помага многу на мигрантите, се извинувам, бидејќи има примерно околу 500 000 мигранти, најпрво со тоа што ќе им помогне да влезат во земјата, потоа ми ги обезбедува основните човекови права да уживаат во нив, а истовремено им дава право да понесат за азил. Освен Германија, како што и помага, помага тука и Унгарија, кој што придобила околу 180 000 мигранти, понатаму Италија, Франција и други земји. Значи, можеме да заклучиме дека бегалската криза е резултат на тешката состојба на населението кој што живее на Блискиот Исток. Значи, тие се приморани да го направат ова, не затоа што сакаат, туку се приморани да бараат подобар излез, односно да бараат подобра иднина за самите себе. Ние не можеме, истовремено не смееме тоа да го правиме, не можеме и не смееме да го спориме тоа право, бидејќи тие се луѓе, сите сме еднакви и мораме да ги уживаме своите човекови слободи и права. Јас, како член на афирмативниот тим, сметам дека треба да се залагаат сите регионални, регионални институции, дали тоа ќе биде преку хуманитарна акција, дали тоа ќе биде преку некоја интересовна група или пак невладина организација, ние мора и треба да ги помагаме на тие луѓе, бидејќи не сите се терористи, не сите донесуваат зло. А поради тоа јас сметам дека ние сите треба да помагаме и да ги сметаме нив како луѓе, а не како едно универзално зло. Така, ти благодарам Сајна за твојот говор. Во говорот на првиот афирмативен говорник имавме можност да слушнаме за поводно излагање за самата теза, како и еден историски осврт, односно причини за самата појава на мигрантската криза, а воедно да ја слушнеме менталната состојба со мигрантите кој што се случува. Сега ќе преминеме на првиот негативен говорник, Любка Спирова, кој што може да започне со својот говор. Повед. Почитувани колеги, почитуван професоре, јас ќе ве воведам во негативните карактеристики или последици на овие економски мигранти. Да, нагласувам дека станува збор за економски мигрант, не за мигрант-бегалец. За мигрант-бегалец. Најправи ќе започнам од темелот на овие последици преку една свод анализа, односно причините и последиците на економските мигранти. Кои се причините од кои што тие бегаат? Тоа се војната, сиромаштијата, тортурата. Кои се последиците? Тоа е последиците кои што доправа ќе ги осетиме, тоа е невработеноста, болести, штети, силување, нарушување на јавниот ред и мир. Односно зборуваме за економски мигранти кои што доаѓаат од држави во кои што се војуваат, односно од места каде што немаме правен поредок, немаме закони, односно од места каде што немаме владење на правото. Сега доаѓаме до еден заклучок дека овие економски мигранти не може да разликуваат што е добро, а што е лошо и не може да обстанат по места каде што имаме владење на правото, односно луѓе кои што ниту доволно ги познаваат, ниту па ги почитуваат човековите вредности. Станува збор за економски мигранти со исперени мозоци кои што воопшто не се хумани и не признаваат ништо друго, освен законите на шериатот. Другата негативна последица која што многу ќе се одрази на невработеноста и необразованоста
на невработеност и необразоваността е тоа што жената ти ја гледат како објект во обществото. Жената која што представува интегритетот на обществото, жената која што е создава оваа заедница. Замислете, денес сме 21 век, а имаме застапеност на полова олигархија. Другата, како што реков, да се надобразам, дека ќе се одрази на невработеноста и необразованоста, бидејќи поголемиот дел од нив се необразовани и невработени, а најголемиот дел тоа се жените. Другата негативна карактеристика е застанатиот циклус на развиток кој што се уште го има, односно застапеноста на патриархатот. Значи се уште имаме татко кој што имаме татко кој што е се извинувам, односно имаме власт на таткото. Друга, доколку дозволиме овие економски мигранти да навлезат во на Балканот, ќе се сочиме со еден проблем, а тоа е дека тие ќе донесат голем број на болести кои што самите лекари нема да знаат како да ги третираат. Така, пред да преминеш на следната поента, афирмативна тем повера реплика. Почитувано колешки, без разлика на болеста, секој лекар треба да ги лекува сите луѓе без да прави дискриминација, бидејќи секој има право на здравствена заштита. Тогаш зошто вие правите дискриминација? Доаѓаме до еден заклучок, дека до еден заклучок всушност и истовремено еден проблем, бидејќи некои од нив, односно жените, одбиваат да добијат ликување поради самите интеграции на ширијата. Реално, да зборуваме, имаме голем број на негативни последици, кои што доправа енос ќе ги осетиме. Бран од страх, ги демне луѓето на Балканот, бидејќи од ден на ден, тие се чувствуваат се понесигурни за нивната иднина. Ви благодарам, а сега ќе им оставам дел на моите колеги да ги дадат другите негативни страни на економските мигранти. Благодарам. Те благодариме за твојот говор. Во говорот на првиот негативен говорник имавме можност да слушаме за самите негативни последици од мигрантската криза, за поемот економски мигрант, како и причини последици од самото мигрирање кои што се одразуваат плошо на земјите во кои што мигрантите решиле да мигрираат. Сега давам збор на вториот афирмативен говорник, Мануел. Пове. Како што веќе напомена колешката, секој човек треба да ги ужива своите човековите права, кои што се заштитани со многу европски, национални и меѓународни договори, пакти и конвенции, а земјите кои што ги ратификувале истите имаат должност да ги обезбедат и да ги заштитуваат, да обезбедат и да ги заштитуваат правата на сите луѓе. За да се обезбеди тоа, нашите земји формираат многу регионални и национални институти, кон кои пристапени со цел да ги заштитат човековите права, вклучувајќи ги и правата на мигрантите и бегалците, без да се врши дискриминација. Како што веќе знаеме, универзалната декларација за човекови права го признава вроденото достоинство на сите луѓе и на сите поединци и тоа представува основа за мир, безбедност и правда на национално, европско и меѓународно ниво. Правата на човекот се регулирани исто така и во Европската конвенција за човекови права и основни слободи, како и од Советот на Европа, бидејќи обезбедувањето на човекови права представува поедовна точка за обезбедување на мир и безбедност во една заедница. Овде можеме да напоменаме дел од личните слободи и права на човекот. Најпрво правото на живот, кое што представува најзначајно право на секој поединец и врвно добро за обштеството. Уште во 1951 година со Европската конвенција за заштита на човекови права и основни слободи е признато правото на живот и никој не смее да биде лишен од правото на живот намерно. Па така, бидејќи животот на мигрантите е загрозен во нивната земја, каде што живеат, те имаат и согласно со правото на слободно движење, те имаат право да бараат услови за по-добро живот. Но сепак и ова право има ограничено, например, со затворањето на границите и со непуштањето за влез во Европската унија. Пред да продолжиш со следната поента, повара право на реплика, негативниот инфонит. Почитуване колешки, зошто ги пуштаме кога мигрантите не ги почитуваат основите човекови вредности?
не дека не ги почитуваат европските вредности, туку на нив и треба по-долго време за да се адаптираат на тия услуги. Още една реплика. А што е со вандализмот и агресивните действия што ги применуваат през европските граѓани по име Гюсови? Тоа се индивидуација и тоа е одговорност на институциите во секој држава. Исто така треба да се гарантира и физичкиот и моралниот интегритет на човекот и забрана од секаков облик на мачење, нечовечко постапување и понижувачко постапување или однесување. Па така, судот за човекови права строго е забранува структурата, дури и во најтешки услови за време на воена или вонредна ситуација. И покри тоа, но и покри тоа мигрантите се соочуваат со насилство, насилство и прекомерна потреба на сила врз нив. Еден пример е насилството кое што мигрантите во насилството врз мигрантите на јужната граница на Македонија, кога врз нив беа употребени гумени куршуми и солзавет од страна на полицијата, но исто така има и многу бројни случаи, вакви случаи со кои што се случуваат мигрантите. Дел од човековите права, исто така се и социјалните права и слободи, например, правото на социјална сигурност, овде влегувам право на безбеден дом, целостна здравствена заштита, пристојна заработувачка, школување и чиста животна средина. Но овие права не им се исполнети на мигрантите. Например, кога мигрантите кои што се сместени во камповите, во камповите во Турција, имаат обезбедено место на престојување, но на нив им е, им е ограничено правото на движење. Исто така, не има обезбедено правото на образование, бидејќи во камповите немаат услови за школување и не можат слободно да се движат. Како што во едно современо општество едно куче скитник се заштитен, кучињата скитници се заштитени од страна на организации, абсурдно би било едно човеково существо, односно животот на еден човек да не биде заштитен од страна на државата. Тука влегува и правото на здравствена заштита и помош од страна на здравствените установи. На мигрантите треба да им се обезбеди ова право со цел да се да се подобри здравјето на мигрантите и, и тие не треба да бидат дискриминирани. Например, кога, како што секој европеец може да добие здравствена помош во здравствените установи, така и секој мигрант кој што, кој што е способен да ја приме оваа помош, треба да ја добие со цел да се, да се подобри нивната положба и нивното здравје. Ти благодарам на Мојела за твојот говор. Во говорот на вториот афирмативен говорник имавме можност да слушнаме за основните човекови слободи и права кои што треба да бидат загарантирани на секој човек, меѓутоа слушнавме голем број на примери на загрозени права на самите мигранти од земјите во кои што мигрирале. Па да видиме што има за тоа да ни каже негативниот тим, повели Александра со твоите 7 минути. Значи колешката зборуваше дека треба да ги почитуваме правата на мигрантите. Луѓе се и треба да ги уживаат своите права, а ние да ја покажеме нашата хуманост. Затоа веќе постојат и граѓански активисти, а овде си донациите на Црвениот крст, кои за жал беа одбиени од самите мигранти поради Црвениот крст кои се наоѓаат на кутиите, иако не се во состојба. Меѓутоа, со пристигнувањето на бегалците и мигрантите, секој ден се повеќе и повеќе се влошува состојбата и кризата достигнува до критично ниво. За продолбочувањето на кризата на бегалците мигрантите секој ден, значи на бегалците мигрантите, значи за продолбочувањето на кризата имаат удел повеќе фактори од безбедносен, политички, хуманитарен, социјален и економски аспект. Прво треба да бидеме појасни за тоа кои се мигрантите. На самиот почеток нашата држава беше заробена од страна на генерализацијата дека секој мигрант е хуманитарен случај. Но, за жал, туристичките напади во Париз го покажаа токму спротивното. Јавна тајна е дека помеѓу најизвет невините беглаци и мигранти се кријат многумина со крвави вираци и минат. Според Европол, денес на територијата на Европската Унија има помеѓу 3000 и 5000 радикали, екстремисти и терористи. Тие го искористили отсутството на соработка помеѓу безбедносните служби во Европската Унија и го злоупотребиле коридорот на мигранти.
Ми ви предлага се от Сирия, ако ви изминателе няколко месеца допътували в България, има инсталации на терористи. С овакви информации да нови ви излега българските медиуми, предупредувайки дека групата може да биде закана за регионот, бидеки тия по престојот во България се пътуваат во Македонија и во Србија, по-оттаму во земните од Западна Европа. Станува збор за така наречени хибридни кели на терористи, кои имат специфичен начин на действување, кој вклучува добра процент на состојбата пред да се преземат било какви активности. Тие по пристигнувањето во државата прво се пријавуваат во азиланските центри близо границата и може да чекаат со години пред да добијат било каква наредба за акција. Пред да продолжам со твојот одговор, овде ќе те прекинам бидејќи афирмативниот тим побара реплика. Колешки, премногу генерализирате затоа што спомнавте дека тероризмот се препишува на една група на луѓе, значи без разлика дали тоа ќе биде во етничка група, дали тоа ќе биде во судена нација. Тоа станува збор, тука станува збор за индивидуални лица. Зошто тоа генерализирате? Значи, во изминатата година повеќе од 1 милион мигранти беа пристигнати во Европа, а јас посетив само 3000 до 5000 и не мислам дека правам никаква дискриминација, бидејќи не споменам ниту една вера, нација или етничка група. Значи, ова беше една од причините со која се загрозува нашата безбедност. На политичкиот фронт јасно дека Европската Унија добро функционира во време на мир и просперитет, но не и во услови на криза. Пропустите и недосигносите на Европската Унија и сврлена површина и неподготвеността на Република Македонија од аспект на ресурси и стратегија. Неможностот за координација и соработка со јужниот сосед, членка на Европската Унија, дополнително ја доведе нашата држава со состојбите да ги следи посредно и постресно, а да ги трпи последиците. Во оваа пета поред бегалско-мигрантска криза, повеќе од 1 милион бегалци и мигранти ја користија Македонија како дел од така наречена Балканска рута со цел да стигнат до видените земји во Западна и Северна Европа. Соочено со сериозен наплив на бегалци и мигранти, Македонија на 19 август 2015 година прогласи кризна состојба на дел од својата територија. Затворањето на границите резултираше со насилен и агресивен однос на бегалците и мигрантите, при што во неколку случаи дојде до судишта безбедносните служби на нашата држава. Државното раководство и институциите неуспешно и млако се обидува да и покажат на меѓународната и светска јавност дека секојдневно се соочуваме со нелегално влегување во Македонија, со оштетување на државниот и приватниот имот, со употреба на фалсификувани пасоши и насилство врз безбедносните служби на границата, сето тоа од страна на мигранти кои имаат намера да ја избегнат регистрацијата и верификацијата на која всушност имаат право на азил. Не успеавме да го насочиме светското внимание кон фактот дека Македонија, која не е членка на Европската Унија, е принудена да ја брани Европа од самата Европска Унија. Моравме сериозно да побараме одговор на две прашања. Прво, како тоа Турција високо ја подигна цената за својата соработка со Европската Унија за бегалската криза и доби 6 милиарди евра, визна либерализација и други бенефити, иако на сите им беше јасно дека бегалците и мигрантите намерно се пропуштаа од страна на безбедносните служби на Турција во земјите од Европска Унија и Западен Балкан. И второ, како Грција, која само ги преназочуваше бегалците од своја на туѓа територија и притоа не покажа ни грам хуманост, сега ќе добие уште 700 милиони евра. Одговорот на Европската Унија беше брз, жесток и аргументиран, со порака дека тие не даваат пари на банкарски сметки на владата. Од хуманитарен аспект, отварањето на вратите за бегалците погодени од војната, кои користат право на азил, заштита и хуман третман, сега се злоупотребува и користи од страна на европските мигранти од Африка и Азија. Социјално кризата го стави европскиот модел на интеграција на тест. Наместо обединета во различностите, Европа сега ќе биде обединета против различностите. Наместо интеграција без асимилација, Европа ќе предпочне интеграција преку асимилација.
Од економски аспект морам да напоменам дека во изминатата година нашата држава потроши 25 милиони евра за справување со кризата и не доби соодветна валоризација за својата позитивна улога во овој процес. За жал, се уште не е пронајдено решение од страна на европските лидери за справување со бегалско-мигрантска криза и нашата држава се уште е соочена со опасноста брана од бегалци да предизвика ескалирана безбедносна и хуманитарна криза. Благодарам. Ти благодарам за твојот говор. Во вториот негативен говор имавме можност да слушнеме за негативните последици од самата криза, меѓутоа имавме можност и да слушнеме голем број на примери за тоа како Република Македонија се справува со оваа миграцка криза. Сега следуваат завршните говори од страна на афирмативниот и негативниот тим, во кој што ќе бидат објаснети, говорите кои што досега беа присутни. Имано ја поканувам Ивана Коцева да го даде завршните излагање од страна на афирмативниот тим. Значи, јас како последен член на афирмативниот тим сакам да дадам еден заклучок со сето тоа што го кажа моите колешки. Па така, со декларацијата се заштуваат веќе споменетите права и слободи сите држави кои што имаат мигранти и бегалци на своите граници, треба да ги почитуваат меѓународните и регионалните инструменти за човекови права, вклучувајќи ги Женевската конвенција од 1951 година за статусот на бегалците, Европската конвенција на човекови права, релевантните заложби на обстрена хуманитарна димензија. Бегалците и мигрантите имаат исто право како и сите други, луѓе на светот и не треба да се третираат како нешто дека тие многу лошо влијат на државата, на државите каде што тие се наоѓаат на границите, туку има одредена група на луѓе кои што се терористи, се лоши, одредена група на луѓе кои што само сакат да се заштитат од себе и своите фамилии. Па така, околу постапките за азил, Грција има нов закон кој што вели дека сите мигранти кои што се на нивната граница ќе треба да се вратат во Турција. Тоа не е правилно затоа што Европската комисија усвои одлука за започнување постапка против Грција, Хрватска, Италија, Малта и Унгарија поради повреда правото на мигрантите, поради нецелосно споредување на заедничкиот европски систем за азил. Исто така, земјите кои што веќе имаат мигранти и бегалци треба заедно да соработуваат и да ги дожуваат своите информации од хуманитарни, како од хуманитарни цели и да ги помагаат. Потоа сите држави кои се соочуваат со мигрантите мора да се придружуваат кај своите обврски кои произлегуваат од ратификуваните меѓународни и регионални договори, што ги уредуваат лишувањето од слобода како средство на последен избор, како и присумното враќање со цел да се спречи нечовечко или понижувачко постапување кон мигрантите. Исто така, сите држави треба да ја заедна својата интеграција и семејно единство, односно треба да спроведат долгорочни мерки околу образованието на мигрантите, политиките на пазарот на трудот и мерките за социјална интеграција со недискриминаторско учество во јавниот и политичкиот живот. На децата мигранти треба да ѝ се обезбеди образование. Така тие што се сместени во кампувите во Турција не може да дојдат до образование, па така со тоа може да видиме дека се нарушува слободата на образование кај мигрантите. Исто така треба да дојде до предупредување и заштита на економските и социјалните права, односно државите треба да ја обезбедат на мигрантите дом, храна, вода, облека и се што е потребно за тие да обстојува. Исто така, државите треба да обрнат внимание на ранливите групи, како што се малите деца или пак жртвите на тортура, сексуално насилство или трговија со луѓе, лица изложени на ризик да останат без државјанство, травматизираните лица. Треба да се обрати посебно внимание. И за крај, знаеме дека сите држави се загрижени за тоа што се случува на нивна територија, на нивните граници, но сепак тие треба да бидат хумани и да ѝ помогнат
кои што се наоѓаат на нивната територија. Да. Пред да заврши со својот говор, негативниот тим говора реплика, повторно. Колеги, вашето излагање не обрзложивте како треба се постапи со емигрантите кои на пример ќе бидат прераспределени во Словачка, а ќе сакаат да заминат за Германија. Колега, имаме може тоа да се распредели по квоти на секоја држава да ѝ се даде доволно финансиски средства што ќе ѝ помогна на што ќе ѝ помогне на луѓето, но сепак треба да има исто така и политичка воља од страна на Европската унија за сето тоа да успее и да се за сето тоа да успее. Ти благодарам, Ивана, за твојот договор. Во завршното излагање од страна на афирмативниот тим имавме неколку точки кои што се однесуваа на правата на самите мигранти. Најпрво тие посочија дека сите држави треба да ги почитуваат конвенциите кои што се однесуваат на правата на мигрантите. Сите држави треба да се придружуваат кон своите обврски кои што се ратификувани во меѓународните конвенции договори во секоја држава. И сите држави мора да ја зајакнат својата интеграција како и да овозможат на мигрантите право на образование, на они, да ги вклучат самите мигранти во самото образование, меѓутоа и да обрнат поголемо внимание кон самите политики на пазарот на трудот кои што се однесуваат на самите мигранти. Сега збор му давам на Трајче Арсов во однос на завршните излагања страна на негативниот тим. Повеќе. Несреќно целата дебата се зборуваше за дискриминација и комунитарност. Во контекст на хаосот во Сирија и во Ирак, ние би можеле да зборуваме која држава што, како и зошто има направено, но јас не би навлегувал во теорија на заговор. Тоа би дало малку контекст за денешната ситуација, уште од која е поврзана веќе некаде 50 години. Големи бранови на емиграција во Европа, конкретно во Западна Европа, започнаа во 1860 години со падот на наталитетот во тие држави. А со цел тоа беше направено за да може популацијата да расте, а со тоа и економијата да расте. На тие луѓе им беше обезбедено образование, здравствена заштита, социјална помош, работа и така натаму. И тоа го има цело ден денес, но сведоци сме дека адаптацијата на емигрантите од Блискиот Исток и Северна Африка не оди толку многу лесно, без разлика дали станува збор за прва, за втора или за трета генерација на луѓе. За разлика со имигрантите од Источна Европа, кои иако на почетокот кога отидоа во Западна Европа, ситуацијата и менталитетот таму беше чуден, сепак тие го прифатија и сега се еманципирани како сите други граѓани. Но истото тоа не можеме да го забележиме и со имигрантите од Блискиот Исток. И таа дискрепанца помеѓу тоа население и нативното население доаѓа до степени да имаме терористички напади во Брисел и во Парис. Човекот кој го причини терористичкиот напад во Брисел беше белгиец, таму роден, таму израстан, бил наведен како сите други, но сепак тој бил радикализиран. И ова не е само еден пример за радикализирање, има повеќе примери. Радикализирањето во главно може да се препише на страна на исламски заедници во Западна Европа, кои се финансирани од страна на Саудиска Арабија. Информациите доаѓаат дека и во џамиите се пропагира джихад, шериат и така натаму. Работи кои се сосема спротивни од оние кои се залага Западна Европа. И сега вие можете да замислите на ова население кое веќе постои таму во растело кое живее, да се додаде и население од Сирија и Ирак. Тоа најмногу би можело да се каже дека би било еден вид на каша, но овде се потребни сериозни реформи и промена на политики во Европа како целина. Прво, промена на имиграциона политика, со која секоја држава би можела сама да регулира и да воспостава правила за тоа кој ќе прима и по кои критериуми ќе ги прима. И сето тоа да не биде полно со политичка коректност, и чувствување на вина поради колониалната ера на империалистичките сили кои порубували и убивали луѓе, па сега одат по текот на тоа, ајде сите да ги примаме во нашите граници. Како што кажа председателката на Република Хрватска, не може Европа да ја прима целата сиромаштија во светот. Тоа е заедничка одговорност на сите инволвирани страни, а во овој случај богати држави како Саудиска Аравија, Кувајт, Катар, Бахрејн, Обединети Арапски Емирати, кои патем никако не допринесуваат за да се нормализира ситуацијата, ниту пак ги прифаќаат овие емигранти, иако станува збор за луѓе со слична културолошка позадина. Пред да продолжи со твојот говор, афирмативниот тим има реплика. Колега, дали Европа е доволно инклузивна под мигрантите? Јас мислам дека постои разлика помеѓу Источна и Западна Европа.
Најпросто кажано, Источна Европа не ги прифаќа, но Западна Европа е по-флексибилна по ова прашање, поготово имајќи предвид изјавите на канцеларката, на германската канцеларка Ангела Меркел, која е најзаложена за прифаќање на имигрантите. И имајќи предвид дека веќе во Германија постојат програми за обучување на населението од Сирија и од Ирак, прво за изучување на германскиот јазик и потоа на се друго. И во контекст на имиграционната политика, која треба да се воспостави, треба да се најде начин да се спречи воиднина, да се спречи радикализирање на територија на Европа. Па затоа денес да гледаме расна екстремна десница во Европа, најеклатантен пример имаме во Франција со, со националниот фронт на Марин Лепен, ултрадесничната партија која се затвара за затварање на радикални џамии, исламски организации, странци кои пропагираат омраза кон нивната држава, во овој случај Франција, и секој онај нелегален мигрант кој нема што да бара во нивната држава. Ова е цитат на Марин Лепен. И слични изјави имаме и од ултрадесничарски партии, например во Шведска, кој се шведските демократи, кои изненадувачки се составени од млади луѓе. Понатаму имаме партии во Германија, Холандија, Обединетото кралство и така натаму. Ова е представува еден вид на знак на револт, бидејќи на луѓето им се наметнува нешто што не им се допаѓа и кои гледаат дека веќе со години не функционира. Замислете како би се чувствувал некој шведенин кој ќе слуша дека Стокхолм е број град број 1 во Европа по силување. И тоа силување во главно спроведени од страна на луѓе со неевропско, односно незападно потекло. Понатаму како би се чувствувал некој германец кога за нова година на площадите во Германија, како во Келн, Штутгарт, Франкфурт, ќе има сексуални напади од страна на бегалци, латници бегалци, врстоти на германски жени или жени од европско или западно потекло. Понатаму имаме и пример од Финска, каде што мигранти беа пратени, но брзо подоцна се беа иселили од таму, затоа што наводно не им се допаѓала климата, луѓето биле, не биле дружелюбиви и немало каде да пијат чај, значи причините се прилично банални. Па затоа заминаа во Шведска, каде што наводно биле било убаво да се живее, и таму имале поголеми придобивки, истата причина поради која се минаја од Данска, бидејќи во Данска немале добри услуги за живење. Повторно се враќаме на оние финансиски причини кои, кои уште повеќе говорат дека на нив не им се дека на нив причината им е економска позадина. Исто така затоа не сакаат ниту пак во Португалија да бидат, ниту пак во делови на Источна Европа. После ваков вид на примери, вие очекувате европскиот народ отворено да ги прифати емигрантите и се тоа под заклина на тоа дека и тие се луѓе, па дека не треба да ги дискриминираме. Овде не се работи за дискриминација, овде се работи за воспоставување на политики кои ќе придонесат за доброто на сите граѓани на државите. Во овој случај се потребни рестрикции кои ќе имат предвид социоекономскиот аспект, како и обществениот. Благодарам. Ти благодарам, Драчан, за твојот одговор. Во завршното излагање на негативниот тим имавме можност да слушнеме дека секој од мигрантите ги имаат основните човекови слободи и права, меѓутоа истите тие ја одбиваат понудената помош, како и голем број на примери за загрозување на човековата безбедност во поголем број на земји од страна на самите мигранти. На крај пред да ви се заблагодарам за самото учество во оваа дебата, ми останува да ве прашам дали некој од вас има да постави некоја прашање до нашите дебатери или да даде коментар во однос на дадената теза. Доколку не, ми останува да ви се заблагодарам за вашето присуство и се гледаме на некоја следна дебата. Благодарам.